Нова средба се одржа денес помеѓу Синдикатот на вработените во Управата за јавни приходи, медијаторот Илија Манасиев и директорот Сања Лукаревска како претставник на УJП. Состанокот по 2 часа заврши без договор за плата, но со договор за нова средба за во понеделник. Во принцип, ние ќе се трудиме максимално да ги нашите средби одржиме преку исцрпување на аргументите. Ние ќе поминеме во неколку фази. Фаза на разгледување на проблемот, свесноста дека нешто постои како спор е веќе тука, фаза на разгледување на различни опции кои што може да бидат дел од решавањето на овој процес. Веќе во следната фаза ќе направиме тест на реалноста колку од тие опции се возможни и колку не се возможни, затоа што страните ќе потпишат, сепак процесот е доброволен. Тие ќе потпишат тоа што ќе се договорат. И во таа сметка ние ќе бараме некакво решение кое што ќе ја помине таа тест на реалноста. Денес јас очекувам, како што функциониравме во изминатиот период, на база на разговори, дискусија и на дијалог кој што го имавме како работодавач спрема репрезентативниот синдикат, дека ќе изнајдеме најсоодветно решение, се со цел да успееме и во нашите заложби, и во нашите барања, бидејќи заеднички го правевме колективниот договор со репрезентативниот синдикат. Едноставно можам да кажам дека овој проблем кој што произлезе, ако можам така да го наречам, ќе претставува и соодветен предизвик и очекувам дека ќе имаме резултати на крајот, односно дека исходот ќе биде позитивен. Најавената средба за во понеделник кај синдикатот не менува ништо, бидејќи тие и понатаму цврсто стојат зад одлуката дека платите треба да се зголемат за 30%. Како најбитно во сето тоа е зголемувањето правото на плата, односно зголемувањето на платите на вработените во Управата за јавни приходи за посочените 30%, и сето тоа да биде направено независно од донесените одлуки и од одлуките кои што ќе бидат донесени во иднина од Социјално-економскиот совет. Секоја одлука надвор од посочената рамка ќе претставува автоматски отпочнување со генерален штрајк. Во меѓувреме, веќе две недели вработените во Управата за јавни приходи, секој работен ден помеѓу 10 и 12 часот, се пасивни на своите работни места, предупредувајќи дека се одлучни во барањето за поголеми плати.